Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. 134 нови случаи на COVID-19 во земјава, од кои 11 во Тетовско. Што мислат тетовци за одлуката изборите да се одржат на 15 јули? Чи излезат ли на гласање? Започна уписите во средните училишта. И во Тетово и во Гостивар се одвиваа според протоколите. Нови 134 случаи на COVID-19 во земјава во последните 24 часа. Скопје со дури 97 новозаболени. Институтот за јавно здравје регистрира и 34 оздравени пациенти, како и 8 починати. 134 нови случаи на COVID-19 во земјава се регистрирани во последното деноноќие. Направени биле 1173 тестирања, а најголем број на новозаболени повторно има во главниот град, дури 97. Институтот за јавно здравје регистрира и 34 оздравени пациенти, а 8 починати лица. Министерот за здравство Венко Филипче рече дека ако не се почитуваат мерките за заштита, високите бројки на ново заразени нема да се намалуваат. Ако не сватиме дека уште долго ќе живееме со вирусот и мора да се придржуваме до овие мерки, ќе се соочуваме и понатаму, и нема да со нови случаи нема да може да нормализираме, да стабилизираме состојбата во врска со вирусот. Многу од економските оператери се уште не работат заради оваа состојба, овие субјекти секој ден трпат загуби, градинките се уште не можеме да ги отвориме заради тоа што сакаме да ги заштитиме децата. Училишната година заврши, училиштата беа затворени за да нема групирање. Апелирам до родителите да им укажат на децата, на младите, дека треба да носат маски за да се заштитат себе си и за да не се, и да не се групираат. Иако младите поретко заболуваат и се најчесто асимптоматски, тие може да ја шират инфекцијата. Апелирам и до сите граѓани да се почитуваат мерките, за конечно да се стабилизира состојбата. Вкупната бројка на диагностицирани лица со COVID-19 во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 4289, бројката на оздравени пациенти 1757, на починати е 201, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2331. Во последниве 24 часа се евидентирани 11 заболени од коронавирус. 7 од нив се од Тетово, 1 од Боговиња, а 3 се од државните карантини. Во Тетовскиот регион се евидентирани и 3 излечени лица од COVID-19. Едно од нив било на домашно лекување, а 2 на инфективната клиника. 2 од 3 позитивни лица на COVID-19 кои престојувале во државните карантини се од Тетово, а 1 од Желино. Од Центарот за јавно здравје Тетово и денеска апелираат да се почитуваат мерките и препораките на здравствените работници. Велат со лабавување на мерките со лабави и граѓаните, зато и вирусот во Тетово брзо се ширел. Дека граѓаните со лабавени не ги почитуваат мерките, говорат и овие денешни снимки кои ги евидентираше нашата камера. Без потреба, ја не знам што е околу вака, срамот, треба некој ред. Ете, сад сакам да платим, треба да чекам 2 сата, а на работа сум. Обидете, ви кажам наискрено, тоа е чисто административна некоординираност која се одразува, како сами гледате, на создавање редови. Мало и граѓанството, мие си имаме одговорност. И најлошо е што би требало сепак да се одредите на граница до колку сато требат тие со толка годишна старост. И тоа би се знало. Еве, ја на 68 годишна возраст, например, требаше добавам до 10 сат. Од друга група, помлади, како што беше. А вака, ова, вопшто не ми се сиѓа да ви кажам наистина. Деновиве заврши во одредниот скрининг на населението во Тетовско, во кој беа офатени околу 200 лица, меѓу кои, како што рекоа Центарот за јавно здравје, имало и позитивни случаи.
Кризниот штаб во Гостивар оцени дека поради изборите следува ризичен период и изголемена можност од ширење на коронавирусот. Од граѓаните, политичките партии и институциите се бара максимална внимателност и почитување на мерките за заштита. Денес не се регистрирани новозаболени со COVID во Гостиварскиот регион. Сепак, меѓуопштинскиот кризен штаб го оцени периодот што следува како ризичен и со зголемена можност за ширење на вирусот поради изборниот процес. Во дискусиите беше речено дека може да се очекува и бројката на заболени да се дуплира. Какви ќе бидат состојбите зависи од одговорноста на граѓаните, политичките партии при спроведување на кампањата и институциите вклучени во изборите. Под два сега веќе кога сме во предизборна кампања и се знае датумот на избори, ни следи еден период кој што може да биде многу ризичен за граѓаните. Затоа, и покрај тоа што морат и ќе се одржат изборите, би им препорачале сите институции кои што сме во кризниот штаб до граѓаните да внимаваат и да се придржуваат стрикно на препораките и протоколите за изборите и за кампањата. На состанокот се разгледа и проблемот со создавање на гужви кои деновиве е актуелен околу банките, најмногу поради издавањето на платежните картички. Последно време се забележува гужва пред банките, најверојатно поради картичките кои што стигаат од економскиот пакет на владата. Јас би им препорачал на граѓаните да внимаваат и да бидат внимателни при придржување на препораки од компетентните институции. Значи, да ја одржуваат дистанцата пред институциите и да носат маски. Од 47 активно болни во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше, на инфективното одделение во Гостиварската болница моментално хоспитализирани се 7. Неколку пациенти од Подрачево, чија состојба се влошила, деновиве биле препратени на третман во Скопје. И покрај високата бројка на новозаразени со COVID-19 во земјава на дневна основа, избори сепак ќе има на 15. јули. Лидерите на најголемите политички партии од македонскиот блок се согласија за конечен датум, а председателот ја продолжи вонредната состојба за 8 дена. Што мислат тетовци за безбедноста на изборниот процес и дали ќе излезат да гласаат? Владата на синоќешната седница донесе уредба со законска сила изборите да се одржат на 15. јули, датум што како конечен во текот на вчерашниот ден го прифатија и потврдија лидерите на СДСМ Зоран Заев и на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски. Потоа председателот Стево Пендаровски прогласи нова вонредна состојба во време трајање од 8 дена. Што велат граѓаните за ова одлука? Ќе излезат ли тетовци на гласање и колку ќе биде безбеден целиот изборен процес, со оглед на високите бројки на новозаразени со коронавирус на дневна основа. Требело да гласаме, прво се ради коронава не би требело, а и друго нема кому да веруваш више. Све се и не исти си и префрлат лоптата од еден на други, а луѓе во само тонат економски. Рекоа дека ќе има некои здравствени протоколи за да бидат без. Не може ништо сега да се одберет, да се спаса луѓето кога се во гужва. То надвор кога седиме па е опасно, а не, ама сега ако одлучи државата, ми не можеме ништо да сториме. Би требало да гласаме, ама би требало да се стрпат луѓето. Бар владата кој се тие раководството за едно месец-два. Не е ништо од одмет. Не, нема за кого да гласам. Не. Да. Мислите дека ќе биде безбедно со оглед на состојбата со вирусот? Треба да помине веќе месец дена од тогаш има. Треба да се расчистат тие работи до сега. Бајо време помина, па и ова ќе му дојде на крај веќе. Ќе излезем, зашто да не? Мислите дека ќе биде безбедно со оглед на ситуација? Мислам зашто да не биде безбедно. Сигурно не. Зошто? Епа, до тука ние дојдем. Лидерот на СДСМ Зоран Заев рече дека крајно време е да се врати целосното функционирање на собранието и на државните институции. Одговорност е да направиш се за да обезбедиш институции кои на граѓаните им служат со полн капацитет. Ни треба активно собрание, домот на демократијата, домот на народните представници мора да биде активен. Ни треба целосно функционална политичка влада. Тоа ние треба на сите
пред се на граѓаните, а потоа и на власта и на опозицијата да го возможиме. Лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ епак рече дека сите ризични групи граѓани ќе може да гласаат од дома. Треба да знаат овие луѓе дека ќе гласаат од дома на овие избори. И така ќе ги заштитиме најранливите категории. Сите оние со хронични заболувања кои беа офатени со мерките на предпазливост во периодот на ворената состојба, како и различните групи од над 65 години старост, сите тие ќе гласаат од дома. За останатите ќе има доволно ред и простор и време со минимум ризик да гласаат. Гласањето на изборите на 15. јули ќе почне во 7 часот наутро и ќе биде продолжено за 2 часа од досега во обичаеното, односно непрекинато ќе трае до 21 часот. Министерството за здравство, согласно утврдените протоколи од Комисијата за заразни болести, се задолжи да обезбеди маски, ракавици и друга потребна заштитна опрема за сите членови на изборните органи и средства за дезинфекција за секое избирачко место. Денес започна уписите во средните училишта. Истите се организирани и се спроведуваат согласно протоколот за заштита. Од денеска започна да се спроведува првото пријавување од јунскиот рок за упис во средните училишта во учебната 2020-2021 година и истото ќе трае до 18. јуни. Според протоколот, документите се поднесуваат по азбучен ред на презимето. Задолжително е носење заштитни маски, растојание од 2 метра и дезинфекција. Училиштата се обврзани да обезбедат редари и е ограничен бројот на ученици кои во исто време ќе влезат во училиштето за да поднесат документи. Тоа што е новина што го реализиравме ова година и значи ги предвидите дека да ги зашитиме што е можна повеќе децава, монтиравме прскалки за дезинфекција при влез во училиштата. Така да сите што бегуваат во училишта, првенствено се дезинфицираат и после бегуваат внатре во училишта. Значи, они е задолжително носење на маски, одржување на дистанца, бегување еден ученик во средно образование, без родител, кој е потал во средно образование, ученик и родител, да не се стварат гужви, после протоколите се направите поделба по азбучен ред, која буква треба да оди во кој ден за опис и да се почитуваат строгите критериуми за безбедност на здравјето на децата, на наставниците и на сите други кои се вклучени во образовна процес. Во средните училишта во Општина Тетово има слободни места за сите полуматуранти, а тие можат да одберат гимназиско и стручно образование во 5 општински и 1 државно средно училиште. Бројот на сите матуранти кои што дипломираат во Тетово Љутовско е 2067 матуранти приближно. И така да има место за сите полуматуранти, важно е да се каже дека ние во овој период од претходните 7 години го заокружихме процесот на профилизација на средното образование во Тетово. Што се тоа сакам да кажам? Дека во нашите средни училишта, во Тетово и Тетовско, во Тетово, значи ги имаме сите образовни профили кои што постојат во образовниот систем на Република Северна Македонија. Тоа подразбира дека еден полуматурант од Тетово нема потреба да оди во некој друг град, за да се запише во некој образовен профил, затоа што не постои во нашиот град. Според роковите од конкурсот, второто пријавување и запишување е на 24. и 25. јуни, а третото пријавување ќе биде на 29. јуни. И во средните училишта во Гостивар уписите во прва година денес се одвиваат според посебниот протокол за заштита. Во четирите гостиварски средни училишта има место за над 1900 полуматуранти. Уписите во Средното медицинско училиште почна точно на време од 7 часот. Се тече во најдобар ред. Уписот денес ке трае од 7 наутро до 19 часот на вечер поради состојбата со коронавирусот.
Во секој училница каде што тече уписот имаме дезинфекциони средства, исто така и ние сме заштитени со маски, со ракавици. Протоколот при уписот е на тој начин што не се примаат повеќе ученици или пак родители кои ги носат документите, туку еден по еден се пуштаат. Интересот за Средното медицинско училиште, вие знаете како и предходните години, е доста голем. Од Сојузот на средношколци реагираат дека во одредени средни училишта во Тетово се наплаќаат свидетелствата кои треба да се бесплатни. Нивните жалби се испратени до институциите. Бесплатните свидетелства кои ги добиваат средношколците, дел од училиштата се ги наплаќаат, од 50 денари па нагоре. Ова се случува веќе со години наназад и покрај тоа што плаќањето не е предвидено со закон. Во Сојузот на средношколци велат дека периодов имаат многу вакви поплаки, претежно за училишта во Тетово, Куманово и дел во Скопје. За ова реагирале до институциите, од каде чекаат одговор. На ниту еден од позитивните закони за средно образование не се предвидува дека учениците треба да наплаќат за да ги добијат, свидетелствата. Бориме за нешто што стане традиционално да се направи во училиштето, некој да земе пари со година, со години. Единствено училиште во Тетово кое одговори на нашите повици е Средното медицинско, кое од Сојузот е посочено дека наплаќа дури и по 100 денари од свидетелство. Директорот тврди дека сега слушнал за ова, а до нив немало никаква поплака од ученици. Дали вашето училиште ги наплаќа свидетелствата? Не знам, значи веројатно јас немам информација. Има такво нешто, а ако има докази, мислам дека има и тој сад може да се жалат, нас може да се жалат. И според тоа, постојќе пред мерки. Инаку, Бирото за развој на образованието испраќа бесплатно свидетелства до сите училишта, а само иницијативното наплаќање на делот училиштата се случува со години. Во Сојузот чекаат одговор зошто ова досега се толерирало, но и бараат одговорност за ова незаконско наплаќање. Дефектот на подземната водоводна мрежа во населбата Горна Чаршија никако да се отстрани. Од главната цевка веќе 4 месеци на јавните површини се излева чиста вода за пиење. Од секторот водовод и канализација при ЈК Патетово велат дека во текот на денешниот ден целосно ќе се отстрани дефектот. Чиста вода за пиење веќе 4 месеци се излева на коловозот кој поминува низ населбата Горна Чаршија. Дефектот во подземната водоводна мрежа никако да се отстрани. Вода пред нашите локали има 24 часа, се жала доќанџиите. Тоа пред нашите локали е најмал проблем. Е проблем, али е најмал. Проблемот е што водата се чисти и излага на пат. Чиста вода. Ова е ставање рака на џебот на народот. Тоа плаќамо ми е вода. Како? Нема рестрикција, има, вода тече на пат. Чиста вода. Ова не загадува, ова троши. Загадувањето од нас е. Гадимо, чистимо, правим. Ова е една чиста вода за пиење, луѓе. Се бориме со пандемија, се бориме не знам со што, чистата вода за купење, за пиење ни иде по пут. Ова 4 месеци само тече. Чиста вода за пиење. Не можемо у дуќан да влеземо због вода. Муштеријата не влагаат, дека треба да гази на кал тука. Од секторот водовод и канализација при ЈК Патетово, велат дека на главната водоводна цевка треба да се смени дел кој не може да се купи како готов производ, туку истиот да се нарача. Денеска ќе го набавиме делот, а утре наши екипи ќе започнат со активности за отстранување на дефектот, велат од предпријатието. Градската водоводна мрежа е стара повеќе од половина век. Поради незината дотраеност, низ градските улици и другите јавни површини, често пати се забележува ваква слика. Дефектите се чести, но засега од локалната самоуправа нема никакви најави за реконструкција или обнова на мрежата. Поради лошите политики на СДСМ, Македонија стана жариште на епидемија и сиромаштија, обвини од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово. За жал, Република Македонија, покрај со зрасвената и економска епидемија, се соочува со национални порази, криминал и корупција. Се рушат рекорди на заболени луѓе и луѓе кои ги губат своите животи. Но исто така се губат и работни места, а сиромаштијата се зголемува. На СДСМ око не им трепнува.
Го злоупотребуваат буџетот и народните пари, не презадолжуваат сите нас, надевајќи се дека со тоа ќе добијат глас повеќе. Ние, јасно и недвосмислено, ви ветуваме дека на изборите ќе бидат жестоко поразени, а потоа ќе има одговорност за сите криминали кои што ги имаат направено. За ВМРО-ДПМНЕ, животот и здравјето е пред се, затоа нашите услови за одење на избори беа во таа насока. ВМРО-ДПМНЕ бараше и доби дефинирање на протоколи со кои ќе се заштити здравјето на гласачите, како и вклучување на наблюдувачката мисија на ОПСЕ ОДИХР од почетокот на кампањата. Драги сограѓани, во следниот период ќе се одлучува за едината на Република Македонија. За еден месец од денеска, на 15 јули, да излеземе сите на гласачките места и да ставиме крај на штетните политики на Зоран Заев и СДСМ. Следуваат деталите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Моќеска околу 1 часот на улица Иво Лола Рибар во Тетово, полициски службеници привеле 21 и 33 годишник од Тетово, кои во алкохолизирана состојба го нарушиле јавниот ред и мир со карање, викање и движење по самиот коловоз. По целосното расчистување на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Вчера во 19 часот 28 годишен жител на Тетово пријавил дека извршувајќи работни обврски на улица Линденска во Тетово, физички бил нападнат од 27 годишник од Тетовска голема речица, кој непрописно го паркирал неговото возило со странски регистарски ознаки и барал од него да го отстрани поставениот блокатор на тркалата. 27 годишникот е приведен во полициската станица Тетово и против него ќе следува поднесок. Вчера во 18 часот и 50 минути, 20 годишникот Тетовско новаќе пријавил дека дента околу 17 часот физички бил нападнат од 16 годишен малолетник од Тетовски Урвич. Во нападот малолетникот користел тврди предмети, а причина за тоа биле нивни нерасчистени должничко-доверителни односи. Во присуство на негов родител тој е приведен во полициското оделение Камењане и по целосното расчистување и документирање на случајот ќе му биде изготвен поднесок. Вчера исто така во 17 часот и 10 минути на магистралниот пат Гостивар Кичево, во близина на Здунската крстосница, полициски службеници на Оделението за внатрешни работи Гостивар привеле 30 годишник од Струшко до Логожда, кој управувал товарно моторно возило со струшки ознаки и кој по запирањето и укажувањето дека со сопатникот не носеле заштитни маски, дека ќе бидат санкционирани, почнал да ги навредува и омаловажува. Против него по целосното документирање на случајот ќе следува поднесок. Почитувани, тука е крајот на регионалните вести. Останете со програмата на телевизија Киси Менада. Пријатно!